Почитувани гледачи, ги отвараме телефоните за вашите јавувања од овој момент сега. Сите вие можете да се вклучите во емисијата. Темата е политика, но нема ништо да напишеме, нема да ве насочиме. Сега во тоа политика, како широк поим, значи се вкупното наше живење, ако идеме по стариот грчки филозоф кој рекол дека човекот е зоон политикон, така да било што можеме да идеме, спаѓа во рамките на политиката. Како што слушам телефоните звонат, не знам дали веќе некој чека на линија. Режијата ќе каже, но... Добро вечер, повелете во програма сте. Добро вечер. Повелете, добро вечер. Пред малку кажавте дали следиме телевизии, активности, актуелности. Јанко, јас сум на Магента, има милион канали. Ништо нема асално. Па ако ќе свртиш и на оние за возрасти што се канали, све некои бабетини, бабароги, ништо нема. И што треба да следиме дневна политика. Стварно управо си, откако си отиде Саша Грей која се пензионира, ништо не остава. Ама знаеш и што уште полошо? Ми пуштија бугарски канал, ја не сакам. Викам, бе, прашавте ли вие мене да пуштите? Ама ти блокирај го. Пробувам да го блокирам, пробувам у опции, пробувам два сати, си изневирав и не може да го блокирам и ми стои таму. И ќе поднесам приговор во... Да, може да дојде сервис да ти го прочисти. Да, ми го отстранат, не сакам да го видам. Кога претрчувам по каналите, ќе го срепнам и се превртува црева. Зошто? Како зошто, бе? Не сакам, бе, ни да ги видам, ни да ги чујам, бе, човече. Зошто? Зошто? Да почнам по како што ми е протоколот на мене, да не ги измешам темите, на кратко да претрчам. Може? Како не? Како не? Што е по тебе најактуелно денови? Најактуелно е. Најактуелно е, подхитно владата нека најде закон, нека замоли приватњаци, бизнисмени, аптеки, фармацевски компании да се донесат подхитно вакцини и да се вакцинираме. Со ова темпо како што рачунаат, ја 10 години не ќе можам да искочам од дома, човече. Други држави за 5-6 месеци излегуваат од карантин, ќе може да излезат од дома. Што мислат тие? Прележавте ли вие корона? Прележавме корона и прележа мој близок многу лошо. Затоа, јас ќе поднесам и ќе се консултирам со адвокати, ќе поднесам кривична пријава до министерот за здравство и до премиерот за негрижа кон нас. 4 дена не сме спиели ни 5 минути. Имавме таква голгота, не сакам да ги трујам луѓето. Многу луѓе умреа. Значи, поминавме многу лошо. Еден член од семејството ни помина многу лошо. А за тоа, јас ќе поднесам и се консултирам со адвокати, ќе поднесам тужба и ќе барам чаре да одговара и Филипче и Заев. Не да ми скочува на тука на телевизија да ми кажува нема проблем, не дашо да даваме оставки ово. Абе какви оставки бе треба да идеш у затвор бе човече, Божи бе. Колку луѓе овие луѓе што изумреа до сега, па барем за пола, они двајца се одговорни, барем за пола. И оној Караджовски тамо што искочува, напаѓа новинари, критикува, па тамо критикува и странски некои си компанији. Кај бе, што се замишля тој бре? Абе, ќе лежат. Ама знаеш како? Значи, ја замолувам идната влада, која ќе биде. Дали ќе биде ВМРО, дали ќе биде, не знам, тамо трета опција, четврта. Значи, ништо да не прават, освен како што правеше СДСМ. Како што ги подучи Врчковски. Сите во затвор ќе ги стават, па они од затвор нека се бранат, нека докажуваат, како што ги затворија невиниве луѓе по 15-20 години, па нека си се бранат од затвор. Срамота. Абе, подхитно да се најдат вакцини.
Ние немаме вакцина нито една донесена од владата. Тоа се све трошки што ни дават милостиња соседни држави. Вака, да, а веќе најдеш, како знаеш, да најдеш до... Да ве прашам. Батали провизии, бе, батали аванти, доста е више, бе. Па искочуват вчера на Леле Јанко, како се изневирал. Искочува и доаѓа Жан Митрев и вика, ја ќе ги намалам за 10-15% провизијата. Јас, значи јас, како граѓани, сикам, чеке, бе, шо е работава, како ја ќе намали? Значи, венко го нам присилил, слушай, од авантата што ја зијам за секој пациент таму, намали 15%, дај колку да рече, еве, дека се наоѓа решение. Абе, закон ќе донесам, бе, не смее да наплати повеќе од колку што е во цело здравство, доека трае кризава. А државата нека си најде начин да го покрие рестото што треба до кон тие приватни компании. Ние сме во криза, ние сме во војна, нема бре, покачил Зејтин, абе, како ќе покачи Зејтин, бе, ќе ти ја затворам компанијата, бе, што напри Путин, бе? Маска покачил, подхитно затворим аптеката, више нема да работи. И сега слушам да се даде пети од мерки, сет мерки за ресторани, бе, искача овој што е од нивниот представник за овие. Јанко, никако. Они први треба да направат проценка. Абе, не те разбрав, овој за оно и овие за оние. Сега ќе ти кажам. Значи, а кажи ми, петиот сет на мерки треба да го дадат сега, барат овие од рестораниве, што се кафичиве, хотеливе, барат помош. Владата никако да не им даде помош, додека не направи проценка. Абе, Јанко, 80% од овие газди на кафичи и кафани возат Ферари, Ламборджини, Масарати... Ако може да повторите, не разбрав, момент, ќе се разберам јас. Момент. Повтори ми, што за кафичите и кафаните? Вака сега. Значи, представникот, синдикатот за ресторани, кафичи, хотели и ресторани, добро, бара од владата помош подхитно да им дадат пари заради овие 2-3 месеца, дошто многу се загрозени. Ја викам да дадат пари, да им помогнат на оние што треба. 80% од кафичите, газдите возат Масарати, Поршиња, Ферари, 3-4 стана. Чекај бе, брат. Ти кога ги купуваш тие Ферари, Ламборджини, Масарати, Окей. Социалистичка реторика ми е позната, све ми е јасно. Значи, добро, парите да отидат, да кажа, парите, парите да отидат, за келнерите, за работниците, за така, луѓето и децата што останаа без работа. На тие да им се даде, на газдите ќе се издржат они, затоа што они кога чаруваа пари ги делеа со келнерите, со кафе, со чистачките и со ова. Не. Значи да се направи права проценка на тој што треба, тој да му се даде. Друго, значи, секогаш кога бил СДСМ на власт, ќе сврта малце на политика, секогаш кој ќе се отвори некој криминал, кој ќе им се открие, одма тие дрога открива тогаш, криминал некој друг. Еве сега, ова што е во врска со многу починати во здравството, нема вакцини, одма апсат, не знам што, глупости. И ВМРО сега, ајде, све ВМРО криво, Абе, човече Божи, даваш на нарко босови, абе, ти тоа го следи и Америка и цел свет, бе. Бе, никад нема да не примат во Европа, бе. Чекај, на страна. Тоа тие нарко босови ги возеле со службени коли, ни скопи, тоа, го возеле у телевизија. Тоа да те разбирам. Но денеска излезе Оливер Спасовски и вика дека фалсификуваниот пасош за кој зборува ВМРО ДПМНЕ, значи заеден, но тие издаден во времето на министерот Чулев. Во господинот Чулев, ВМРО ДПМНЕ, па искача и вели дека тој е издаден во 2019-та, кога Оливер Спасовски бил. И сега... Абе, Јанко, има тамо, си има тамо дата кога е издаден, нека го објават, нека пуштат на медиуми, еве кога е одаден, немој сега да на трние си ја мулата од капата, тој е крив. Зашто чуте до сега? 29 јануари 2019. Дали Чулев беше на 29 јануари? Не беше Чулев тогаш. Па зашто ваква изјава? Абе, зашто? Кога ја ги не знаеме.
одма контранапад, на напад контранапад, знаеш што она. Добро, во ред. Срамота. Така. Е како може некој така да извади пасош? Како може, сакаш да ти кажам како може? Како? Еве вака. Нека се направи проценка. Проценка. Матична служба, матични книги, пасоши, возачки, регистрација на моторни возила. 80% од вработените кои што ги дава тие работи се од вработени во ДУИ. 80%, нека проверат и нека ме демантираат. Отиди лична карта да вадиш, куш на избори на албански. Отиди тамо за матична извод да вадам главен тамо началник и тие на... Абе, 80% од албанците се вработени во матични книги, пасоши и ова и она. Нека направат проценка, нека видат. Значи, и ќе нема да има криминал. Како нема да има криминал, бе? Курсови права за полицајци, пола и повише криминалци тамо. А како ме може? Само список тамо од Бихачка или од тамо каде што треба, допиши ги, пушти на курс. Абе, порано се правило за у полиција да се врав, да се вработиш. Проверувале дали прав дедо ти правил белјаве. Сега не е бебатка, ништо не прав проверка. Пиши го тамо од партија и ај со здравје. Срамота. Подхитно да најдат вакцини. Подхитно да барат да копат, нека платат и 10 струпа. Ова да те прашам за вакцините. А зашто си толку загрижен за другите? Затоа што, еве ти прилежа. Имаш имунитет. Јас сум прилежал 3 годи... месеци. Ама, Јанко, гледај сега. Дали... Јас сум прилежал, да речем, од англискиот вирус. Добро. А има афрички, има... Кискочи уште кој не ти како, човече. Они не ни знаат ни дали ако има, дали ако има вакцина, би се вакцинирал ти подитно? Ке се вакцинирам само со руската или кинеската, со никоја друга не се вакцинирам. Добро. Ја ти благодарам. Ако треба, јави се повторно во емисија. Ние имаме и друг гледач. Добро здравје за тебе и сите таму, како и за вас, почитувани гледачи. Во многу критично, чудно и тешко време живееме и... Држете се, едноставно. Друго, не знам што да кажам. Господ сепак, мислам, ќе не чува. Не сите, ама секој по заслуга. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Поздрав до вас, почитувам водител. Вака. Бидејќи предходниот гледач ги спомна вакцините, јас би поразговарал со вас. Меѓутоа, ако ми дозволите интерактивно да действувам со вас како да сте од власта, за да можат гледачите да сватат за што станува збор, бидејќи сега ќе зборуваме... Ја да бидам од позиција на власт? Да, затоа што гледачите сега ќе сакам да сватат зашто во сушност станува збор со нашава држава и со севкупните и вакцинални. Веќе ми дојде во глава и новата химна каква ќе биде. СДСМ, СДСМ, ти си моја судбина. Не би коментирал за новата химна. Се шегува. Повели. Почитувам водител, вака. Дали вие, како раководно лице, доколку јас ви понудам во ова кризно време 50.000 вакцини гратис од Модерна и од Пфајзер, вие би ги одбиле? Не. Нашава влада ги одбива. Зошто? Дали вие, доколку ви се понуди да речеме од Спутник вакцините, како вие, како власт, како одговорно лице, ви се вика Северна Македонија. Е сега, дали вие, како раководно лице, односно како одговорен човек, кој што во владата располага, со она што вие го имате, како ваши ингеренции, ќе одбиете понуда за странска инвестиција, која што е во енормна сума на пари, ќе ја споменам и таја, за да може да влезе во Северна Македонија, затоа што едноставно не сакате да соработувате со таа држава.
со кое право тоа вие ќе го направите како власт и со кое право вие ќе ги намалите шансите на граѓаните на ова држава наша, убава Македонија, да имаат помали шанси да се вработат, да најдат вработување, да се покрене економијата, да се покрене индустријата, да се покрене градожништвото. Зошто тоа го правиме ние како држава, мене тоа не ми е јасно. Зборуваме за една... Не зборуваме за Соединетите Американски држави, но зборуваме, нема да ја споменам, бидејќи не можам и не смеам, верувајте ми како водител, ќе ме разберете, зборуваме за едно од најјаките земји во светот по економија. Зошто не смееш да ја спомнеш? Затоа што лично јас со неколку луѓе јас пробувам да ја спроведам оваа агенда овде. И тоа не успева. И тоа е катастрофално за нашата држава. Тоа е нешто што не е замисливо за една демократска држава која што сака да привлече странски капитал по сите можни основи. Не да привлече капитал по она што таа ќе го избере дека е тоа капитал кој што на неа и одговара и кој што на неа ќе ги задоволи сопствените потреби. Односно, зборувам за неа, зборувам за оние луѓе кои што се таму предодредени какви што треба да бидат. Но зборувам за држава која што сака да да превземе обврски за да отвори овде производство разноразно, кое што ќе овозможи да оваа држава се покрене напред. Не оваа држава да не замара нас дали Каракачанов влегол во власта на Бугарија или не влегол. Дали Гоце Делчев бил бугарин или не бил бугарин. Дали Јосип Броз Тито бил ковач или бил чевлар. Не ме интересира. Ме интересира она што сега треба да го направиме за во иднина нашите деца да имаат бенефит. Ние тоа во овој момент не го сакаме. И тоа е трагичното за оваа македонска држава. Не ме интересира дали ќе се јави Кајлас специјално. Зборувам, намерно се јавувам во вашата ценета и почитувана емисија. Ве почитувам, се знаеме и сум се представил и све. Не ме интересира дали некој ќе се јави да го велича Гоце Делчев Александар Македонски ВМРО ДПМНЕ, а другиот да се јави и да го велича СДСМ и не знам Јосип Броз Тито и не знам кој веќе. Не ме интересира. Незаинтересираноста на нашата држава е страотна. Не од сега, од порано. Затоа што најсилните моќни економии во државава немајќи избор како да се навлезе во нивните кругови и да се корупираат тие држави, бидејќи тие држави и оваа држава за која што јас говорам, не се подложни на корупција и никогаш нема да бидат, ние ги одбиваме како странски инвестиции. И сега ќе ви кажам една работа. 3 милиарди, снимајте го разговорот, најмалку евра годишно инвестиции во Македонија во наредните 5 години. Не сакаме. Затоа што јас и ти, зборувам повторно фигуративно, ме разбирате како новинар, јас и ти не сакаме и не можеме да имаме од тие пари дали 10, 12, 15, 7, 8, 3%. Така држава не се гради. Така идентитет не се прави. Така нација не се формира. Така младина не се задржува овде. Никогаш нема да можеме да постанеме држава додека не ги отвориме границите и додека не го отвориме умот кон странските инвестиции. Ќе посочам еден пример што ни е најблиску, како што го отвори Србија и како што направи ршум, бидејќи истата таа држава
за кое што јас говорам што сака да тука влезе, како пријателски настроена држава. Речи ја. Ало? Продолжете. Како што јас зборувам, таква настроена држава влезена е во Србија со преку 35% странски капитал влез внатре. Ние не можеме 3,5% и не сакаме да ја влеземе таа држава овде. Зошто? Затоа што не можеме корумпираноста да си ја покриеме наша, желбата за процентите кај нас не можеме да ја задржиме како таква. Не само од оваа власт, и од прошлата, и веруваме Јанко, и од идната, нема да можеме да ја задржиме. Затоа нема да не биде. Јас ви кажувам ова што го зборувам. Јас ви кажувам вас лично како новинар, дека ги имам сите потребни документи, ова што го говорам, да ви ги докажам и да ви ги доставам најодговорно, дека све е понудено на оваа држава, но све е одбиено. Зошто? Никој не знае. И ви повторувам, а вие размислувајте, верувам дека и знаете отприлика како новинар. Се станува збор за една од најразвиените економии во светот, дали во војна, дали во електронска, дали во еколошка индустрија во светот. Значи, внимавајте, ние ги одбиваме инвестициите овдека што ни доаѓаат, затоа што не можеме да земеме профит. Дали ние заслужуваме, Јанкове, прашувам вас како новинар, држава? Дали ние заслужуваме да браниме со тоа што вака постапуваме, да браниме на било кој начин национален идентитет наш? Дали ние ќе се докажуваме пред оној лудак, се извинувам, Каракачанов, дека ние сме македонци, при тоа занемарувајќи ја економската поделба и погодба на Македонија, за да сите млади луѓе останат овде во државата, затоа што имаме таква шанса, не сакаме да ја искористиме. Знаете зошто? Заради каприц. Затоа што кога ќе дојдат вакцините, мора Јанко да каже дека Јанко е заслужен. Не! Кажи дека наша пријателска држава ќе ни ги даде тие вакцини како гратис и ние сме благодарни на неа. Ама која е таа држава? Бе, не е битно која е таа држава. Наша пријателска држава ќе влезе овдека со големи инвестиции и ќе покрие све што треба овде. Ама која е таа држава? Бе, не е битно, ќе ви откриеме, но таа држава ќе овозможи развој овде. Зошто тоа не го правиме ние како народ? И зарем тоа ние очекуваме, на тој начин очекуваме ние развој и влез во Европска Унија? Ние ќе го продаваме, јас се извинувам, идентитетот на американците, за да ни го штити, со тоа што ќе прелетаат 4 авиона низ нашето небо, штитејќи го од страна на грците, а при тоа занемарувајќи ја нашата идентитетска способност за економски развој, јас не можам да се согласам со тоа. Каде ние тогаш одиме и со каков развој ние мислиме да ги задржиме нашите млади овде? Јас се надевам. Да те прашам. Повели. Да не сакаш да доеш гостин у емисија? Вака по телефон е неблагодарно повеќе од 7-8 минути. Наскоро... Еве, јавно кажувам, наскоро може би и ке дојдам. Спремен со документи. Добро. Наскоро може би и ке дојдам. Види, ако не ти се доаѓа во студио, може и по Skype со документите, нели на share screen, затоа што обично телефонското јавување до 8 минути треба да е страшно нешто овакво. Овде кај веќе ке се изгуби фокусот на гледачите. Јас ви се извинувам ако ви зема време. Не. Напротив, ми се допаѓа тоа што го збориш и затоа што, нели, бидејќи елоквентен си, нешто збориш, него како го збориш, па еве ти нудам гостин во емисија да бидеш. А ти размисли. Јас ви се извинувам ако ви земав многу време, ќе размислам и најверојатно ќе истапам со документи во многу скоро време кај вас. Океј, ти благодарам и ви се извинувам уште еднаш. Не треба да се извинуваш, како и никој друг. Вашето гостување е добре дојдено секогаш
во емисија, дали по телефон, Skype или во живо. Вие добивте покана за во живо. Океј, одиме со следниот гледач. Добро вечер. Режија? Добро вечер, дали имаме некој на линија? А мислам дека до тука ги слушате и вие сами телефоните. Добро вечер. Добро вечер, дали сме во... Да, во програма сте. Епа, ова стигло тај во Бланди, објаснуваше и ВМРО и сето това, а... Обланди на ВМРО не езис, да е демагог. Едно да ви кажам, господине, вие сте една, јас сум недокументни во едно време што ми изкучите, испагат факторите така. И верувајте, не ми кумете да гледам те телефонно ми изкуч, да ви биде јасно. Овај дискутира 8 минути о Бланда за Виткано, каже ја реалната ситуација на ситуацијата на моменталната ситуација на Македонија. Тоа са три фактора, влезени и излезени и така. А едно да ви кажам, тоа нема врска. Тоа ти ше отржи тамо на интернет, јас сум тај недоквентио, кај ми рече, а отредента, не за Македонија. Не, сега децилен ке видам. Не, Македонија не е спомнана кога не имава Албани и тука Горбашовица. Без разлика, ти се утреден тоа малко и имаш шамари од таја страна, не е видно. Едно да ви кажам, оваа држава ништо не видам. Јас сакам Мискуски, зашо не го затварат Спасовски кеша, оти оние шпинарел работ, треба да го затворат. Уидел некој си на Марокко, таму во Африка или во Америка или, он Мискуски право, дајте да го затвореме тај, он на одмор, шо му фалеме на одмор човеко, уидел, и сам ли, Мискуски се сам зашо не е затворен. Јас, не ми јасно. И Спасовски го кажа, треба одна таа министерска за јавни унител, како викат, треба да го затворат Мискурски, подхитно, се се меше. Тај на одмор видел, у Марокко, зашо видел? Лај кажал, зашо видел? Ајде, пријатно толку. Мерси. Одиме веднаш со следниот гледач. Немаме никогаш на чекање, не? Со една линија работиме? За жал, со една линија работиме. Добро. Добро вечер за следниот гледач. Повелете. Добро. Ало, здраво. Здраво, повелете во програма сте. Добро. Јас веројатно сум малце за доснување, но слушам дека сум во програма. Вака, Јанко, видите, пред... не сега да се представам, но играв своевремено релевантна улога во некои нешта. Бирекол најпросто, едноставно, своевремено, запознав еден господин, ќе го мирам, мислим и презиме, Емин Абдула, човек што живееше или потекнува, во принцип, од Шутка, го запознав, бидејќи човекот е перфектен, значи изборува германски, изборува англиски, изборува арапски, има свои хотели во Дубај, има свои спа-центри во Дисселдорф и не знам каде се во Германија. Многу способен човек. Кој запозна случајно, преку еден портал, значи на интернет, и така стативам во контакт. И човекот беше заинтересиран своје време да дојде во Македонија, во Скопје. Дали е тоа овој лик? Мало? Дали е тоа овој лик, режија, компјутерот? Режија, компјутерот, да. Дали е тоа овој лик? Во програма или не сум? Во програма сте, ве прашувам, дали е овој лик
Дали гледате на телевизор? Па гледам. Дали е овој тој Емин Абдула? Тоа ве прашав. Да. Океј, благодарам. Чисто да илустрирам. Да, да. Продолжете, ве молам. Мој драг пријател, мој драг пријател. Само стишете го вашиот тон од телевизорот и слободно говорете. Да, говорете. Значи, мене драг пријател, кој што... Мој драг пријател, кој што го запознав, значи, чисто случајно на некој портал, Емин Абдула беше држи се уште своја компанија за обезбедување на имоти лица. Своевремено го обезбедуваше и Кличко, го обезбедуваше и Бил Клинтон и не знам колку велки, не. Не е толку битно. Битно е тоа дека човекот беше заинтересиран и навистина сериозно заинтересиран во Скопје, уште далеку пред да се да биде овој направен планот за онај, не знам, градежен план, архитектонски план за Скопје, значи за Кејот на Вардар. Беше заинтересиран да двете страни од Кејот на Вардар од значи Камен мост, па скроз до Ново Лисиче, до Лисиче таму некаде горе, комплетно, значи двете страни да ги реновираат, да ги дотера, да ги направи со спортски центри, со спа центри, со тенски игралишта, не знам што повеќе, значи беше спремен да вложи многу пари. И своевремено заедно отидовме до еден наш градоначелник, нема да го кажам името, да ги кажам дека РП, не е битно, на некој ќе му текне, по-одамна е, кај што буквално, значи, при тој тие разговори, класика беше она, а кај сум јас тука во играта и така. Значи, е сега господинот Абдула, значи Емин Абдула, реагираше, значи, апсолутно, значи, коректно од негова страна и рече дека јас не сум спремен да инвестирам во една држава, иако е моја држава, во која што сакам да инвестирам, ама не по таа цена некога да потплатам, за да морам да инвестирам огромни пари за да направам нешто во оваа држава. Значи, навистина е жално, едноставно, дека дојде таква ситуација што бев присутен директно на тие разговори и слушнав и знаев зашо станува збор и така натаму и кога го испратив после на аеродром на овој на за да оди да се оди за Германија да оди, дека тој живее делумно значи во Германија, делумно значи во Дубај. Кога го испратив да се оди, беше жално, едноставно дека рече јас сум ром, дојден од роден у принцип порасат малце нели во Шутка, ама своевремено како дете отиден за Германија, направи во животот нешто и ете сакав да инвестирам во нашава држава, значи во Македонија да инвестирам нешто, но не по тоа овие услови, може би некои по добри времиња. Жално е што навистина така се случи. И тоа, тие условите на инвестиција беа многу едноставни, многу прости. Тој рече 95% инвестира нас, 5% инвестира градот Скопје. А 50-50 ќе биде поделбата. Значи, буквално, значи, АПЛА, што би рекле, ние, значи, 50-50, 50 за градот, 50 за мене, но со тоа што јас 95% инвестирам, а 5% инвестира градот Скопје. Стануваше збор за огромна цифра, значи не спомнам цифри, али за огромни овај пари. И жално е што така се до тоа заврши, но едноставно сакам да го споделам со вас. Ја ви благодарам што го споделивте, навистина ова се сосема нови информации, не сум го слушнал и разбрал за се во ова, а претпоставувам дека еве и јавноста и може би еве, не знам. Не, па ја ќе кажам и мија. Да. Го спомнав господин Абдула, значи еве ќе кажам своевремено, значи додуша не директно, значи Ристо Пенов, значи него некои негови пајдаши околу, значи бараа пари, едноставно за времето на Ристо Пенов, значи бараа пари подрака под маса. Мислам дека немаме ние период каде што се градело и инвестирало во Македонија нормално. Се е било танте за кукурику, да ми простиш на стручниот француски израз. Ти благодарам за јавувањето. Лека ноќ и пријатно. Корупција е светска работа, но ние, ако имаше Олимпијада, ние ќе се закитепме со златен медал. Добро вечер за следниот гледач. Добро вечер, Јанко. Добро вечер, повелете. Ве поздравувам. Вака, гледачот што го поканивте во вашата емисија, свака част на неговите излагања.
Меѓутим, јас нешто ќе се надоврзам во контекст на неговите зборови. Во Република Македонија многу тешко се влегува со странски инвестиции. Да ви кажам, и моето искуство е големо, не сакам да спомнувам имиња и многу работи. Знаете што 30 години, почнувајќи од владењето на Бранко Црвенковски и до ден денеска, до Зоран Заев и сите предходни, без разлика на партиските бои, тешко се влегува, верувајте, со странски инвестиции во Република Македонија. Затоа што владеет една таква клима, што никој пат, или да се изразам, некоја си кај нас некоја болест, кај што имаат, си ги имаат тие своите закони и не даваат. Еве да ви кажам, Република Соседна Србија, сите програмерски фирми ни ги зема она. Од Британија, од Холандија, од Швајцарија, било кои ги зема, затоа што имаат пониски даноци. Кај нас даноците се 10%, кај ни се 7-8%. И условите се поедноставни да се отвори некоја си програмерска фирма од 200-300 вработени. Тие фирми функционираат и многу убави лични доходи примаат. Кога човек прима личен доход од 1500 евра до 3000, знаете колку доприноси остануваат во Република Македонија. Меѓутим, нашиве владетели, било кој да се, не се свесни дека треба да обстане Македонија и да има, него кој да обстане како поединец. Фактички, сите што се на власт стануваат бизнисмени во тој момент со државни столици. И затоа немаме ние, никогаш не можем да имаме страни капитал, за жал. Јас ќе ја кажам вистината, па кого боли, боли, а инака ги боли главата. Толку на таа тема, ако може нешто за пасошиве да проговорам, okay. Ако ми дадете малце повели време. Со пасошиве, Република Македонија се устрани тотално како држава. Мислам дека ова го нема никаде да се даваат пасоши кои што луѓе ни биле, ни постоеле во републикава. Меѓутим, не само што се продавале пасоши, имам сознание, се продавали и возачки дозволи. Возачки дозволи кои се продавале по 1500 евра во една возачка дозвола. Јас не знам кај живееме и во која држава, треба и понатамо ние да се расправаме како политички припадници, или едни или други. Само си ги вазиме очите, а они си ги пунат джебовите за себе. Најубаво било бизнисот да се остави, да се влезе во политиката и со политиката да се постигне најголемиот успех во однос на бизнисот, во некоја си нивна форма. За жал, кажав што е мое, некој може да се навредија, али тоа е вистината. Благодарам за јавувањето. Лека ноќ и пријатно. Ние одиме со следниот гледач. Добро вечер. Окей. Телефоните се отворени. Може би уште некои да завршиме. Имаше малку јавувања, но беа малце пообширни. Што се однесува до дневната политика, ќе оставам утре вечер со гостинот. Добро. Окей. Бидејќи толку е за вечерва од вашите јавувања, режија може со мојот краток джингл само да одвоиме, па ќе продолжиме до крај на емисијата.